Ова е Мия, една од моите керки близначки. Кога ќе се случи нешто убаво, тоа сака да го сподели со сите нејзини пријатели. За Мия никогаш не постои проблем што не може да го реши. А тоа го прави секогаш чекот пред останатите. Мобајл припејд екстра. 5,5 денари минута за разговори кон сите мрежи и само 5,5 денари за мегабајт интернет. Најниска припејд цена и најефтино сурфање од вашиот мобилен. Без финти и скриени трошоци. Се што му треба на вашето семејство. One. Секогаш заедно.